Вештачката интелигенција никогаш нема да може креативното во нас да го замени. И тоа е моментот кој што ние го контролираме. И тука треба, навистина, да се посветиме, односно да се научиме како да ја користиме за да ни помогне во делот на работа, за да ние можеме да се фокусираме на овој креативен дел кој што навистина треба да потекне од нас, бидејќи вештачката интелигенција не може да знае од 5 години наназад работиш за клиент, му ја знаеш стратегијата, знаеш кои се нивните очекувања, знаеш тој што одлучува што сака да види, знаеш корпорација што му бара, знаеш што треба да испорачаат. Значи ти какви сакаш промптови дај на било која, Perplexity, ChatGPT, што и да е, ти нема да го добиеш креативниот одговор кој што може само од тука да дојде, познавајќи го искуствено тој клиент.